Добар ден, драги ученици! Добродојдовте во ученици на часот по македонски јазик. На овој час ќе учиме една басна. Басната се вика Лавот и зајакот. Кои се целите на часот? Цели на часот се ученикот да се способи за слушање, разбирање и доживување на содржината на литературната творба, односно басната. Ученикот да се способи за изразно читање, почитувајќи ги интерпунктиските знаци. Ученикот да се способи за прераскажување на басната и извлекување на pouка. Ученикот да знае да ги опише ликовите според нивните карактеристики. Ајде да се потсетиме што е басна. Басна е литературна творба, односно краток текст во кој се зборува за животни и растенија, но се мисли на човечките особини, посебно човечките карактерни негативности, како што се лакомоста, лукавоста, мрзливоста, исмејувањето, влагата, злобата, насилството, со цел читателот да извлече некоја pouка. Познати баснописци се Езоп, Ла Фонтен, Иван Крилов, Достој Обрадовиќ, Лев Толстој и други. Се потсетиме на некои басни што сме ги учеле досега. Кучето и волкот, волкот и лисицата, лисицата и грозето, лисицата и штркот и многу други од кои научихме нешто повеќе. Сега внимателно слушајте, јас ќе прочитам една ветанка и треба да ја погодите. Брз сум ко стрела и многу сакам да јадам моркови и зеле. Што сум ја? Така е, драги ученици. Зајакот. Ако сакате нешто повеќе да научите за зајаците, слушајте внимателно. Зајаците живеат претежно во шуми и ливади, сепак постојат многу видови зајаци кои се разликуваат по многу работи. Од тоа каде живеат, по нивните надворешни карактеристики, покрај ливите зајаци постојат и питоми. Неколку интересни факти за зајаците. Забите на зајакот никогаш не престануваат да растат, но тие се трошат со дрискањето трева, полски цвеќиња, корења, лисја, кора од дрве и различни лемчици. Очите на зајакот се наоѓаат странично на неговата глава, што значи дека тој може да гледа на сите страни околу себе. Тоа му помага брзо да ја забележи опасноста и да избега. Покрај очите, неговите долги уши му го одлежуваат оддале кој да ги наслуша грабливите животи. Еве уште една ветанка, внимателно слушајте, јас ја прочитам и треба да ја погодите. Најголемиот имам круна, а на животните сум крал. Од никој не ми е страх, затоа што сум погоден. Таа така е лав. Неколку интересни факти за лав. Дали сте знаеле дека после тигарот, лавот е најголемата мачка во свет? Најголемиот лав што некогаш бил забележан бил 375 кг. Викањето на лавот може да се слушне на растојание до 8 км. Лавовите се познати како крал на џунглата, но всушност повеќето од нив живеат во савани и пасишта. Лавовите во дивината живеат околу 12 години, а се одмараат околу 20 часа на ден. Сега внимателно слушајте, кога ќе почнам басната, потоа следува разговор со прашање. Лавот и зајакот се наоѓа на страна 146. Лавот и зајакот. Забележал лавот како спие еден зајак и се подготвил да го изеде. Во истиот момент видел како поминува некој елен. Го оставил зајакот и почнал да го гони еленот. Зајакот од ребата се разводил и избега. Кога видел лавот дека и зајакот му избегал, си рекол: така и ми требаше. Јас, очекувајќи нешто поголемо, го испуштив оно што ми беше враг. Оваа басна ја напишал Езоп. Ајде да извршиме анализа на басната преку прашање. Дали овој текст е напишан во проза или во поезија? Да, така е, овој текст е напишан во проза.
Кои се главни ликови во басната? Во басната главни ликови се зајакот и лавот. Со која особина е представен лавот, а со која особина зајакот? Лавот е представен со негативните особини лакомост и глупавоста, додека зајакот е представен со особината сналедливоста затоа што го намножил лавот. Како ја објаснувате речениците на лавот? Јас, очекувајќи нешто поголемо, го испуштив она што ми беше враг. Треба да бидете задоволни од тоа што го имате во моментот, а да не очекувате нешто повеќе. Што мислите? Какви луѓе се представени преку ликовите на зајакот и лавот? Преку зајакот се представени луѓе кои се снаодливи, мудри, и плашливи во овој случај кога избегал за да си го спаси животот. Преку лавот се представени луѓе кои се лакоми, ненаситни и глупави, односно негативните особини кај луѓето. Кој е пуката од оваа басна? Пуката од оваа басна е оние луѓе кои сакаат да имат што повеќе, некогаш губат се и остануваат без ништо. Сега имаме една техника, техниката се вика звезда. Имаме дадено наслов на басната, лавот и зајакот, главни ликови, омилен лик во басната, каде се одвива настанот, кој беше проблемот во басната, што важно научивте од басната. Главни ликови во басната се лавот и зајакот. Кој ви е омилен лик во басната? Омилен лик во басната е зајакот. Каде се одвива настанот? Настанот се одвива во шумата. Кој беше проблемот во басната? Проблемот во басната е лавот, кога го видел еленот, сакал да го фати, па останал и без зајак и без елен. Што важно научивте од басната? Од басната научив оние луѓе кои сакаат да имат што повеќе, понекогаш губат се и остануваат без ништо. Активности на учениците. Потребен материјал, драги ученици, ви се тетратките, моливот и линија. Во тетратките нацртајте звезда, а потоа на секој од краците напишете главни ликови, омилен лик во басната, каде се одвива настанот во басната, кој беше проблемот во басната, што важно научи од басната. На крајот имате домашна задача. Внимателно прочитајте ја басната неколку пати, потоа прераскажете ја басната во тетрадките по македонски јазик, поделете ја басната на целини и за секоја целина дадете наслов, представете ја басната сликовито. Успешна работа, драги ученици!